По седми пат учениците и професорите од Средното општинско училиште Љупчо Сантов ги одмерија силите во кошарка, како дел од хуманитарно-спортската манифестација чиј носител е младинската организација од училиштето. Иако резултатот од натпреварот не беше во прв план, сепак се покажа дека учениците и овој пат ги преслушаа своите професори и постигнаа победа со мала кош разлика. И овој пат традицијата продолжи, а тоа е, покажува дека учениците по седми пат доминираа на теренот, односно ги победија професорите со резултат 78 спрема 72. Едно пријатно искуство ни претставува ова, бидејќи освен на часовите, еве вака силите ги одмеруваат и на теренот. Позитивно нешто за дружба помеѓу учениците и професорите. Задоволни сме од сето тоа како помина ревиалниот натпревар. Над 500 продадени влезници имавме за истиот. Истиот беше збогатен со музички точки, со драмската секција и училишниот бенд. Коцев упати благодарност до сите кои помогнале да се организира ревиалниот натпревар, односно до раководството на училиштето и професорите. Традицијата на вакви натпревари ќе продолжи и во иднина, рече тој, за да има поголема дружба меѓу учениците и професорите не само во училниците, туку и надвор од нив. Собраните средства од натпреварот ќе бидат наменети за помош на соучениците со послаб финансиски статус, како и дел за реновирање на училишната зграда.